ВМРО ДПМН го обвини министерот за образование Јетон Шакири за изјавата дека нема доволно средства за печатење учебници за средно образование. Весна Јаневска од оваа партија вели дека срамно е да се каже дека нема средства, бидејќи како што вели, оваа година министерството има буџет од 450 милиони евра. Ова е срамна изјава од повеќе аспекти. Имено, МОН оваа година има буџет од 450 милиони евра. Тоа е за 8,4% поголем од буџетот за 2022 година, а Шакири при неговата презентација во владата на почетокот на годината се фалеше дека се гордее со буџетот кој е развоен и ке има и за нови инвестиции, и за учебници, и за поголеми плати. Од многу фалење стигнавме до немање пари, па оттука прашуваме на што се трошат 450 милиони евра пари кои МОН ги има во буџетот ако нема пари за учебници. Сепак министерот за образование и наука ги демантираше овие обвинувања на ВМРО-ДПМНЕ, појаснувајќи подетално како е состојбата со буџетот за книги. Тој за ТВ-21 изјави дека е погрешно протолкуван од медиумите во однос на средствата и додава дека се обезбедени средства за целосно основно и средно образование, додека за средно стручно образование средствата ќе се дополнат бидејќи таму има многу насоки. Он декларатант цилен е ваш. Е ваш шпресој че ткем пр të gjith lëndët, njete, dhe brenda kohës në bazë të buxhetit konform të cilën e kam, do të kemi libre të janë siguruar mjetet buxhetore për gjithë arsimin fillor, për ta mbyllur për arsimin e mesëm të përgjithshëm, ndërsa për arsimin profesional, për herë të parë do plotësohet. Shpresoj të realizoj të gjitha. E kam thënë që shpresoj dhe jam i mendimit që realisht mendoj që në bazë të buxhetit aktual nuk i plotësoj gjithë kërkesat, por që printohet një libër për gjithë lëndët, përveç kërkesave buxhetore. Ka kërkesa e miratimet se janë shumë drejtime në arsimin profesional. Инаку, според истражувањето на Институтот за политички истражувања во Скопје, 57,3% од граѓаните сметаат дека образованието во Македонија не е квалитетно. Според просечната оценка од 1 до 5, состојбата во образованието во земјава граѓаните ја оцениле со 2,64.